Голем инцидент и тепачка ја одбележа 65-тата седница на Советот на општина Кочани. Во директен вербален и физички дуел влегоа советниците Аки Акиов и координаторот на советничката група на ВМРО-ДПМНЕ Мирче Стојков. Инцидентот настана во моментот кога Аки Акиов беше на говорница и Стојков му дофрли. Е, како бе не те е срам, изгоровте ги децата од дискотеката, плус 62 жртви имате, 250 луѓе имате повредени, луѓето немат завој за... Аки, значи, или се однесуваме како што треба, или ќе прекинам седница. Значи, очигледно сакате сега да направите инцидентот е во статут. Имаме 44. Пред малку, Не, јас не. Зашто не го прекина Мирче Стојков? Ама не. Сега сакаш да Пауза. Па викате селективна правда. За каква селективна правда зборите вие тука? Абе, копеле! Ела, бе! Ела, бе, копеле! Ела, бе! Ела, бе! На кој го врати, бе? Ела, бе! Копеле, бе! Ела, бе! Ела, бе! Ела, бе! Ела, бе! Пеле, бе! На кој го врати? Издава, бе! Џуо, бе, некој! Во крајно тензична атмосфера, колатерална штета беше правничката Анна Кралева, но инцидентот не заврши во салата на Советот, бидејќи пред зградата веќе имало собрано неколкумина поддржувачи на Акиов, кои исто така се обиделе да се пресметаат со Стојков. Интервенирала и полицијата, која спречила нов инцидент, а потенцијалните напаѓачи се приведени и сослушани.